За три пати пократок период, бруто домашниот производ пораснал за 120 милиони евра повеќе во однос на шестгодишното владеење на СДСМ, изјави премиерот Христијан Мицкоски, изнесувајќи компаративна анализа за економската слика на државата денес во однос на периодот од претходната влада. Додека јавниот долг е зголемен за нешто помалку од три пати. За 120 милиони евра повеќе, бруто домашниот производ за овие две години е поголем отколку за претходните шест од претходната влада. При тоа, јавниот долг е зголемен за нешто помалку од три пати. За нешто помалку од три пати зголемен јавен долг, за три пати пократок период имаме зголемен бруто домашен производ. Со други зборови, 3 спрема 1. Отприлика таков е и односот на рейтинзите на политичките партии, но такви се и резултатите во економијата. Еден од двигателите на економскиот раст е градежништвото, посочи Мицкоски. За 30% бележи растот на издадените одобренија за градба, а за исто толку и вредноста на работите што ќе се реализираат. Градежништвото расте со стапка поголема од 30% по делот на издадени одобренија за градење, но исто така она кое што нас посебно не охрабрува е и вредноста на работите кои што ќе се реализираат во градежништвото, која што исто така е над 30%, споредено со истиот период од минатата година. Еден од двигателите на економскиот развој е градежништвото и очекувам да има сериозно позитивен импакт, сериозно позитивно влијание врз растот на бруто домашниот производ на државата. Дали ова е доволно? Не е. Дали треба уште да се работи? Да, но имајќи предвид дека до пред три години бевме убедливо на дното во регионот, сега сме веќе на прво или второ место кога станува збор за овие параметри.